Овој тунел, што Индија го проби низ високите хималајски планини, има за цел да го олесни движењето на војниците во незината североисточна држава Аранучал Прадеш, за која претендира и Кина. Три години по крвавиот судир меѓу индиските и кинеските војници, илјадници километри долж нивната спорна граница во Ладах, тензиите тлеат во овој регион. Во декември, војниците од двете страни се вклучија во судир долж границата со Аранучал Прадеш. Минатиот месец Кина преименуваше 11 места на кинески во спорната држава која ја нарекува Јужен Тибет. Додека Индија го отфрли потегот, Кина објави дека е целосно во рамки на незиниот суверенитет. Во Индија се стравува дека овој претежно будистички регион станал нова точка на напратост меѓу соседите со нуклеарно оружје. Сега кога Кина зазема многу поагресивен став кон Аранучал, постои загриженост дека можеби Пекинг сака да наметне повеќе точки на притисок врз Индија. Покрај изградбата на патиште и тунели во регионот, Индија започна и програма од 570 милиони долари за развој на пограничните села. Проектите започнаа во време кога Кина ја зголемува војната и цивилна инфраструктура долж незината граница. Тоа вклучува изградба и на села. Индискиот армиски бригаден генерал Х.М. Бандигери, кој командува со трупите во регионот, зборуваше за новинската агенција АФП минатиот месец. Што се однесува до овие што Кина ги нарекува Сјаоканг или села модели, како што велат кинесите, има неколку од нив кои се толку спроти границата. Тоа не засега поради блискоста со пограничните области. Не можеме да исклучиме дека ќе ја користиме кинеската армија. Меѓусебните разговори не донесува вистински пробив. Министрите за одбрана и надворешни работи на Индија и Кина не успеа да најдат заеднички јазик кога се состана на маргините на регионалниот форум минатиот месец. Додека Индија истакна дека не може да се напредат односите, додека не се реши спорот за границата, Кина објави дека границата е генерално стабилна и двете страни треба да ги нормализираат врските. Со оглед на тоа што Кина едностранно одлучи да го промени статус квото долж границата и потоа тврди дека тоа е новото нормално, мислам дека Индија нема да го прифати ова и затоа додека преговорите на воено и на дипломатско ниво продолжуваат, меѓусебните односи ќе бидат во кёрсокак. Континуираната нестабилност на Хималаите ја приближува Индија поблиску до САД. Следниот месец, индискиот премиер Наранда Моди патува за Вашингтон во посета која има цел да ги зајакне стратешките врски.